Метео, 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 Велес, Велес, Велес. Чекор пред времето. 8 април 2023 година. Вчера беше Благоец, денеска е Лазарова сабота, утре е Цветници. Убави христијански православни празници. За една недела доаѓа и Велигден. Многу луѓе прашуваат како ќе биде времето за Велигден, меѓутоа да ви кажам дека сѐ уште е рано да се каже за Велигден, има услови за врнежи и сабота и недела, понекаде нестабилно време, ќе има и сончеви периоди, меѓутоа во секој случај рано е сѐ уште да се каже и за сабота и недела за Велигден. Сега да видиме како ќе биде временската состојба во текот на следните 24 часа, поточно попладневните, ноќните часови, сабота кон недела, недела, во текот на денот недела и во текот на денот понеделник. Веќе од вторник, среда ќе има стабилизирање на времето. Исто така да кажеме дека, знаете, зелената боја покажува појаки врнежи, сината најслаби врнежи. Понекаде ќе се појави жолтеникаво, зеленкаста боја, понекаде и портокалова боја, што значи дека таму кај што ќе има жолтеникава, портокалова боја, можни се и локални поројни врнежи од дожд, кои што може да надминат некаде помеѓу 25 и 30 литри на метар квадратен. Што се однесува за ветерот, тој ќе биде од јужно струење, меѓутоа веќе од кај недела попладневните часови ќе го смени правецот во северен, што значи дека понеделник, вторник ќе има северно струење на ветерот. Не се очекува некој кој знае колку силен ветер, меѓутоа во секој случај ќе биде така засилен. Значи, променливо, нестабилно време со локални врнежи од дожд на повисоките места, на некои пониски места, некаде над 1200, можни се врнежи од снег. Метео, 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 Велес, Велес, Велес. Чекор пред времето.